a dávame mnogu pisateli, umetnici, muzikolozi i taká natamu, razni borci i za Albanija i za Makedonija, gdje nije ne odime selektivno da ih izbireme koji bile pozitivni u istorijata, koji bile negativni. Tuku davame se što bilo u Makedonija. Albancite su zastapeni prilično masovno. I se trudevme da bidat zastapeni za da predstavuvaat buket vo koji će se najde se što je deneska prisutno i da se izbegnat поводите за вакви неочекувани реакции. И да нема, разбира, водев се сметка и тоа, со ништо да не ги навредиме албанците како народ, како култура, како наши сограѓани тука. Така. Ние македонците во многу наврати и многу пати академиче сме го правеле тоа, меѓутоа веројатно нешто се погрешно не разбираат. Да не ја спомнувам, пред 2001-та и тие периоди кога нели многу великодушно ги дочекавме и ги удомивме, што се вели сите избеглици, бегалци од тогашните кризни подрачја таму. Нешто што сосема вака како контрапункт после тие случувања беше исто нереално за нас да се очекува дека ќе ни се случи. Вокабуларот со кој се изразуваат по своите пресконференции албанските партии нема да го коментирам вечерва. Македониум е еден простор каде што нели навистина се држи кон таа мирогледост македонска како еден основен базичен принцип на функционирање на нас македонците секаде, па и овде во ова студио. Меѓутоа сакам да ве прашам уште едно прашање за овој првиот дел од емисијава. Околу академикот албанец кој го видовме денојава на телевизија кој толку исто жестоко реагираше против фактот што бил... Алија Лиу. Да. Сакам да ве прашам, значи, имаше ли вклучено албанци во изработката? Член на надворешниот состав на МАНО. Да. Пред еден избор беше избран. Тој е инаку член на Косовската академија. Со кого се знаеме многу одамно, уште кога беше во Македонија, зашто потоа отиде и живееше долги децени во Приштина, каде што се вдоми, што се вели, и каде што беше професор на Приштинскиот универзитет. Так. Меѓутоа сега се врати тука и предава на Тетовскиот универзитет литература. Човек интелектуалец, и јас не очекував таква редакција, реакција. Меѓутоа, без аргументација, вербално ја нападја енциклопедијата, па дури мене како главен редактор лично, иако не покажува зошто. Така, да, што имаме направено точно, што да некому не му се допаѓа? Да. Знаете, мене не ме чуди што некои политички партии, некои издруженија или поединци можат да се искажат вака или онака, но од интелектуалците би очекувал малку поаргументиран настап, зашто навистина нема смисла вербално да се напаѓа кој и да е, а да не знаеме зошто. Да. Академиче Ристовски, сакам да ве прашам едно малку лично прашање. Вие сте тој што сте на ударот сега, на сите напади. Преку вас се прекршуваат сите овие животот, реакции. Знаете, не е првпат во животот. Јас имав таква судбина што често сум бил на удар. Од сите режими и од сите партии. Според тоа, мене тоа не ме изненадува и не ме жалости. Меѓутоа, ми е малку дјучно, зошто баш за ова благородно дело кое мислев дека го правиме со љубов, со свест и совест за создавање едно првенче кое треба да ја представи оваа Македонија во целина, да се водат сега вакви кампањи, навистина не го очекува. Так. Но
не ме изненадува, живееме на овие простори. Да. Уште едно мало подпрашање да го завршиме блоков. Слушнавме тие што ве напаѓаат. Меѓутоа некако јас не слушнав или барем јас не проследив некои моменти каде што некој ќе застане вака конкретно зад цврсто и децидно зад одбраната на се тоа. Се разбира освен господинот, не мислам тука на господинот Старделов, академикот Старделов, претседателот на МАНУ и така. Зборуваме сите овие засегнати во тој круг така наречени политички реакции. Значи, па не би се согласил, знаете. Имајте предвид дека сега е едно време на празнично така продолжување. Така, да, малце вакуум што дозволи вакви реакции, може би. Да, но 4-5 дена ни се празнични, да. Празни. Луѓето отидоа на разни страни во светот и ние очекуваме да има доправа реагирања и од македонска страна. Но веќе, вие знаете, покрај промотивните говори на кои верувам дека бевте, навистина се појавија и луѓе кои настапија на одделни телевизии и даваа изјави во јавноста. Вие и денеска на вашата телевизија, да, професорот Утринава. Михајло Миновски, да, гостуваше кај вас и даде убаво образложение на целите, задачите и содржината на ова издание, так, од една страна, а од друга страна сакам да ве подсетам дека тој е редактор на одделот за историја од сите периоди од средновековието наваму. Така. Так. Значи човек кој е учесник, так, и делумно и автор. Так. Од друга страна, да, сакам да ви кажам дека сите одредници носат своји авторски подписи. Так. Секој текст е подпишан. Значи, таа е создавана од 265 автори. Так. Сите тие би можеле во своите области, да, од сите гранки на науката, сите би можеле да настапат, а веќе имавме неколку настапи. Вие знаете, уште пред два дена или кога беше, доктор Ѓорѓи Малковски настапуваше на една од телевизиите, академикот Гане Тодоровски учествуваше на една телевизија, да, и други. Зашто не е убаво, мене ме канеа многу телевизии. Да. Ама не е пријатно, ни убаво. Не е ни убаво, ни пријатно да, не е убаво јас да се ставите во позиција сега да, нели, да ја бранам, да браните нешто што во суштина треба да биде еден наместо хваласпев, да што сме задоволни, да, од постигнатото, ние треба, так, да се браниме. Так. Од каде тоа? И, тоа е парадоксот, ама Македонија и се е можно, академиче Ристовски. Ајде да одиме ние со првите реклами, па ќе се вратиме во студио. Добро. И еве сме во студио. Јас само сакав во овој вториот дел да не заборавиме да обнародиме всушност на што се забелешките. Кажавме нешто малку, ама од двата или трите моменти што на што жестоко реагираат, не спомнавме еден многу важен. Они реагираат на Али Ахмети, како тоа е представа на Али Ахмети во оваа енциклопедија. И еве за сите оние што, верувам, ги има многу, се уште не ја разлистали енциклопедијата, за Али Ахмети пишува вака. Роден, значи, село Зајас Кичевско, 4.1.59. Азилант, врховен командант на ОНА, лидер на ДУИ и пратеник. Да, тоа се основните карактеристики за секоја одредница што ги даваме, така, за сите личности и за сите предмети на енциклопедијата. Личност со контроверзна улога во внатрешен и на меѓународен план, лидер на студентското движење во Косово 81-83, по политичкиот азил добиен од Швајцарија во 86-та, координатор на косовските албански групи, лидер на студентско-рударските протести во Трепча во Косовска Митровица 88-89 против режимот на Милошевич и главен организатор на протестите на албанската диаспора во Европа. Командант во Ослободителната армија на Косово во Косовската војна 99-та, а потоа врховен командант на ОНА во 2001-та, која во јуни
од САД официјално